Па, КНАП е мнозинството. Мислам дека баш 80 пратеника со ваков, со вакво пребројување може да означуваат дека во наредниот период тоа мнозинство ќе се зголеми, бидејќи очигледно е дека ледот е скршен. Меѓутоа, секако е непријатна оваа тензија во која се носи вака важна одлука за иднината на државата и секако е непријатно што голем дел од опозицијата не само што не учествува, туку на нож ги дочекува овие промени. Многу ќе беше по-нормално да успеевме с некаков нормален политички дел. Дали е ова сепак сега олеснување, фаза во која што ќе следува, може би сега, ете, по првичните критики, напади и така натаму, сепак фаза на олеснување за овие осумнина? Секако, па видите, тие го прешле својот Рубикон. Нема партијата, предпоставувам дека ќе реагира со некаква нивна уточната дисциплинска постапка и потоа тие, ако се исклучени од партијата, не можат ни да бидат предмет на многу голем партиски притисок. Повеќе треба државата да се погрижи за нивната лична безбедност, евентуалните закани кон нив и нивните семејства за кои бевме сведоци во предходниот период. Меѓутоа, за нив Рубиконот е преден и сега тоа мнозинство може само да се окрупнува.